Ние сме на клиниката за кардиологија, каде што одовте информациите се дека бројот на луѓе со инфарктни состојби не е изголем е вообичаен и како предходно. Но сепак треба голема внимателност на овие високи температури, како да се заштитиме, но и како да се препознаат симптомите на срцеви заболување и инфаркт. Разговараме со доктор Лидија Поповска од клиниката за кардиологија. Доктор Поповска, сите велиме многу е топло, колку е ова добро за нели за дишењето, за срцето. Како да се заштитиме од ваквите високи температури? Срцето и крвните садови сакаат умерени температури, значи екстремно ниските, екстремно високите температури не се добри за кардиоваскуларното здравје. Зошто? Бидејќи организмот губи течности, со тоа паѓа крвниот притисок, срцето за да компензира, за да постигне нормален крвен притисок, ја забрзува неговата работа и сето тоа води кон зголемена потреба за кислород на срцевиот мускул, што доведува кај едни нарушени крвни садови до тегоби во смисол на градни болки или евентуално понатака влошување во смисол на акутен миокарден инфаркт. Како се состојбата? Има ли зголемување? Овој викенд конкретно, значи бројот на прегледи беше вообичаен околу 40-тина во тек на дежурство, 7-8 приеми, значи тоа е за нас една бројка која што е вообичаена. Веројатно со тоа што често сугерираме да се избегнува излегувањето надвор на високи температури, веќе и пациентите почнуваат да не слушаат понекогаш. Она што сакам да го кажам, значи ние препорачуваме секогаш физичка активност и тоа е добро за здравје на срцето, меѓутоа екстремна физичка активност на високите температури треба да се избегнува. Значи, она што викаме пешачење 30 минути до час време на ден, нека биде во раните утрински сати, додека сонцето е уште ниско, не може да влијае. И секако, консумирање на течност. Значи, во моментот кога сме жедни е веќе касно, веќе нашиот организам е дехидриран. Значи, пред почеток на физичката активност да се консумира течност и вообичаено на секој 2 часа течноста да се надополнува. Тоа не значи кофеинизирани пијалоци и не значи алкохол, бидејќи тоа дехидрира. Значи треба да се консумира течност која што е малку засладена вода, обична вода. Симптомите кои се еве во случај да се појави градна болка, дали тоа одма значи инфарктна состојба? Градна болка која што трае повеќе од 15-20 минути е нешто што треба да сугерира срцево страдање. Значи најчесто се јавува во средина на градниот кош во вид на печење, стегање, жежење, значи квалитетот може да е различен, зависно од тоа пациентот како ја чувствува. Меѓутоа, ако е континуирана и трае повеќе од 15-20 минути, особено ако се шири кон стомак, кон врат, кон грб, кон левата или десната рака, треба да е знак за аларм дека може би станува збор за срцево страдање. Особено треба да се внимателни на ова жешко луѓето што се на возраст над 50 години, луѓето кои имаат други ризик фактори, наследни фактори, пушачи, луѓето кои имаат прекумерна телесна тежина, значи особено треба да внимаваат на изложување на топло време. Ви благодарам за гостувањето. Томич, тоа беше разговорот од клиниката за кардиологија на нашите гледачи. Еве една фина препорака да ги послушаат советите од доктор Поповска и секако ќе имаат малку подобро здравје и подобро чувство во ова жешко време.